Нашите следни две гостинки ни доаѓаат од детското село. Овде се со цел да најават еден настан кој што ќе се случи утре. Им посакувам добро утро на Василка Цветковска од СОС детското село и на Оливера Миленковска која што е згрижувачка. Да бидеме коректни. Добро ви утро. Добро утро. Да започнеме веднаш со настанот. Да. За каков настан станува збор? Ви благодариме за поканата во рамките на СОС Детско село и националната кампања која што ја спроведува Детското село во организација со Министерството за труд и социјална работа, Заводот за социјални дејности Скопје. Тука се центрите за поддршка на згрижувачки семејства кои што се три во рамките на државата. Еден во Битола, во Домот за доенчиња, другиот е во Скопје, 11 октомври, и секако СОС Детското село, кое што го има овој Центар за поддршка на згрижувачки семејства и Центрите за социјална работа. Утре е токму 8 март. Дали има датум од врска со настанот што се одржува утре? Токму така. Сакаме да посветиме посебно внимание на Меѓународниот ден на жената, и да истакнеме и пренесеме една порака за родова рамноправност во згрижувањето и да ги разбиеме оние стереотипи дека згрижувањето е женска професија, женски повик. Како што и чувањето деца, кај нас се подразбира дека е на мајката обврска. Так. Што велат процентите, Василка, во тој поглед? Според нашата евиденција, 78% од згрижувачките семејства се носители згрижувачки. Значи, ние за овој утрашен ден имаме повеќе паралелни активности на кои што посветуваме внимание токму поради оваа родова рамноправност, односно го оставаме фокусот и сакаме да го истакнеме, да истакнеме важноста од еднаквите можности и на момчињата и на девојчињата во сите сфери, така и во алтернативната грижа, што значи да овозможиме еден еднаков пристап и во згрижувачките семејства, преку вклучување и еве јавен повик до посилниот пол, да се вклучат и во ова мрежа на згрижувачки семејства, која и такако ни е потребна. На што се должи таа нивна незаинтересираност, ли да кажам, за овој дел или... На балканското милиево кое што живееме? Ајде да речеме дека може би малиот број на згрижувачи во државата е еден, да речеме, една причина за тоа или недоволно стигната информација. И за таа цел утре сме во Богданци и во Дојран, каде што ќе можат граѓаните да добијат директна информација во однос на што е згрижување, кој е начинот на згрижување, како се пристапува, процедура, постапки и понатаму, која е поддршката која што Центарот за згрижувачки семејства ја дава на згрижувачите. А тоа е од самиот почеток. Јас како стручен работник за спроведување на програми и тековна обука и проценка на згрижувачите, сум во директна комуникација со нив, што значи дека од самиот пристап и од директната средба и споделување на информации што значи згрижување и на кој начин тие можат да стигнат да бидат згрижувачи, а тоа е преку поднесување барање во центрите за социјална работа, каде што треба да се достават одредени документи, односно да се исполнат законски критериуми за да еден згрижувач може да влезе. Одлично, ќе поидеме и од таму. Тоа се всушност и нашите прашања, претпоставувам и најчесто поставуваните прашања на кој принцип функционира, односно кои се тие законски критериуми, кои се предусловите што треба едно семејство или пак еден згрижувач да ги исполни за да може да згрижи дете. Јас секогаш на моите обуки велам дека она што е најважно за да се стане згрижувач е да го имате внатрешниот мотив. Да сте хуман човек, да имате љубов и да сакате таа љубов да ја споделите, особено љубовта кон децата, кои што сте останати без родители или пак родителска грижа, на која што им е необходна многу голема љубов, грижа и внимание, а потоа се аплицира со доставување на документи во смисла на да се психофизички здрави, да се нели полнолетни лица за да можат да се занимаваат со згрижување, да имаат исполнети одредени материјални и стамбени услови на семејството, потоа да се исполни критериумот во однос на неосудуваност, односно да нема некое кривично дело на потенцијалниот згрижувач кој што се
нели документи кои што ги дава судот во државата, потоа да се извинувам. А што ме интересира со оние семејства, оние изгрижувачи кои што ги немаат тие материјални услови таму да појдеме, а сакаат да бидат изгрижувач? Па во нашата пракса, центарот на СОС детското село, центарот за поддршка на згрижувачки семејства, го опфаќаме и овој дел на материјална поддршка. Значи ние сме за згрижувачите од самиот почеток да им испорачаме обука, преку обуката да стекнат знаења, вештини и на ниво на основни компетенции за згрижување, и понатаму сме тука и во принципот и на материјална поддршка, она што може да се помогне да се зајакне семејството, за да може да пружи една квалитетна грижа. Тука во соработка со центрите за социјална работа, затоа што се работи за еден професионален тим во кој што влегуваат изгрижувачите, заеднички правиме планирање на целокупниот понатамошен процес и гледаме каде има можности да го зајакнеме ова изгрижувачко семејство преку одредени финансиски и материјални донирања. Еве, бидејќи сега во студиото имаме изгрижувач, од прва рака да слушнеме за вашето искуство, Оливера. Така, јас сум Оливера Милинковска, сум изгрижувач веќе 4 години. Во моментот се грижам за 3 деца. За разлика, како што оди сега, нели, утрешниот настан, јас сум се уште, нели, носител на таа улога изгрижувач, но огромна е поддршката од мојот сопруг, се разбери од моите биолошки деца. Инаку изгрижувач. Како се одлучивте во прв план, да речем, првиот момент да станете изгрижувач? Така, за да се стане изгрижувач, преценели треба да се биде хуманитарец и еден голем мисионер. Како што каже и Василка, треба да се биде физички здрав, за да може да се обслужи целиот ден, затоа што реално со 3, 4, па и 5 деца, 24 часа се разбира малку часови во еден тековен ден. Да, така да, убаво е. Убаво е во секој случај, убаво е чувството да се биде згрижувач, да се помогне на некого што во моментот сме многу потребни. Јас секогаш ова како апел го користам, да го искористам моментот, да ги отворат своите домови, да згрижат за почеток едно дете, па тоа оди после како едно тркало, па уште едно, па уште едно, па уште едно и така. Да разграничиме, колку што разбрав, има згрижување во рамките на СОС детското село, но има згрижување во домашни семејства, така? Така. Бидејќи Центарот за поддршка на згрижувачки семејства СОС детско село има регионална поделеност во однос на надлежност по другите градови. Нашиот регион на надлежност се однесува на Скопскиот регион, на Југоисточниот регион и на Вардарскиот регион. Значи, во сите овие региони целта ни е да создадеме и креираме една голема мрежа на згрижувачки семејства, кои што се и такако ресурс на државата во однос на потребите кои што се којдневно се јавуваат за да им се помогне на децата без родители. Самото СОС детско село кукав капацитет има за да прими во своите рамки деца? Капацитетите во однос на СОС детското село се одредени, меѓутоа нашата мисија и цел е да создадеме згрижувачки семејства во другите градови за да овозможиме една поголема поддршка и грижа. Во моментот СОС детското село е надлежно за 74 згрижувачки семејства во кое што се опфатени 143 корисници деца, лица. Значи во згрижувачки семејства можат да бидат корисници деца, лица со одредена попреченост и стари лица. Василка, со оглед на тоа што е огромен број на оние на кои што им треба помош, така. За жал, не секогаш може да се постигне на сите да им се помогне, како се одредува кое дете ќе биде згрижено? Одредувањето во однос на тоа како ќе се донесе одлука, заради тоа што е една голема одлука, проценка, тоа е заедничка одлука на Центарот за социјална работа, бидејќи тоа е старателски орган кој што е надлежен за детето и ги има... Кој што терен гледа кому му е потребна помош, така, необходна. Центарот за социјална работа ја прави проценката на биолошкото семејство и на детето кое што се јавило во ризик и има потреба да се згрижи, додека пак Центарот за поддршка на згрижувачки семејства заедно со згрижувачот и со Центарот за социјална работа
се споделуваат информациите и се бара соодветно сместување, што значи согласно потребите на детето да најдеме соодветен згрижувач, бидејќи ние преку тековните обуки формираме згрижувачки семејства кои што се општи, кои што се роднински и згрижувачки семејства кои што се специализирани. Овие специализирани згрижувачки семејства даваат грижа за деца, лица со попреченост. Значи тоа се по различни сегменти и на тој начин одредуваме и поаѓаме од возраста, од ризикот во кој што се наоѓа едно дете, од неговите потреби и согласно од другата страна од компетенциите на моменталниот згрижувач кој што би можел да одговори и се прави едно мечирање кое што би требало да биде успешно, а наша поддршка е да се создадат силни, здрави поврзувања помеѓу згрижувачите и децата и понатаму во континуитет Центарот за поддршка на згрижувачки семејства со стручниот тим дава поддршка во секојдневните предизвици на згрижувачите и така. Едно семејство колку максимум може да згрижи деца? Законски пропишаниот капацитет е 5 деца и најчесто овој капацитет го исполнуваме доколку се работи за братчиња и сестричиња. Две деца со попреченост е максимум во едно згрижувачко семејство и во принцип се трудиме, ако и имаме слободни капацитети, да ги исполниме до крај, бидејќи на вистина имаме потреба за згрижување на деца, а бројот на згрижувачки семејства е релативно мал и во таа насока нашата мисија е да создадеме нови згрижувачки семејства и еве апелирам и повикувам до гледачите, еве и особено до посилниот пол, можат да не проследат и утре на настанот, да се вклучат во оваа мрежа. За да не посилниот пол е женскиот, така што да не бидат повторно погрешно разбрани. Ова мислам дека е особено значајно да се потенцира, да не се плашат, пред, како што рековте првото, затоа што, колку што сватив, вие не ги прекинувате врските оној момент кој ќе биде згрижено детето, напротив, постојано помагате. Абсолютно. Може би, еве и Оливира може да, да каже на таа тема повеќе. Така, значи првично е таа прајт обука каде што ние всушност се осознаваме дали сме подготвени да го работиме тоа. Едно е да сакаш, а друго да дали на вистина можеш. Апсолутно да, стручниот тим е тука нели на еден увид и проценка колку сме ние моќни и спремни тоа да го работиме и секако тука се тие тековни обуки што ги имаме во текот на цела година. Така да во секој случај поддршката е огромна. Од Центарот за поддршка е огромна. Вие инаку законски да речеме сте задолжени да се грижите за децата додека не наполнат 21 година, но и понатаму помагате во нивното вработување, така? Во принцип згрижувањето би требало да е една привремена форма на згрижување. Целта е едно дете да биде во системот на заштита, а во меѓувреме да се работи на јакнење на неговото биолошко семејство. Целта е да што помалку децата останат во згрижувачките семејства. Меѓутоа, за жал, согласно капацитетите кои што се и реалната состојба во државата, многу често децата остануваат до нивната 18-та година, кога и законски можат да се во згрижувачко семејство, меѓутоа потоа се изработува и план за нивно самостојување и имаме поддршка и во оној дел во однос на создавање вештини и им помагаме при процесот на осамостојување и изноѓање на соодветна професија и така натаму. Јас ви благодарам на двете многу за вашето гостување, секако повеќе информации може да добијат со едно најобично јавување кај вас. Да, на телефоните. Мислам да го проследија телефонот. Да, за самиот крај, како што започнеме да ги поканиме уште еднаш за настанот утре што ќе го одржите. Така, даваме фокус и особено на еден симболичен начин преку честитката сега, мислам дека... Еве го и бројот оди на екраните, да. Колку ќе може да се види и овде на оваа честитка, која што изработивме заедно со нашите згрижувачи, имаме 8 жени и 2 згрижувачи. Значи, сакаме да повикаме на една родова рамноправност и да искажеме чест и за благодарност. Благодарност на минатите, сегашните, а секако и на идните згрижувачи. Меѓу нив и Оливера, секако. И ги повикувам сите хумани граѓани да ни се приклучат во мрежата на
згрижувачките семејства и да обезбедат топол дом и грижа за секое дете.